Почитувани гледачи, добро вечер. Ова е уште едно издание на емисијата За или Против. Јас сум Адријана Алексиевска. Вечерва ќе отвориме доста интересни теми од областа на внатрешната и надворешната политика. Што се промени по изборите кои се одржаа на 8 мај? Дали партиите во власта го губат или им се покачува рейтингот? Што треба да направиме за Македонија конечно да стане подобро место за живење? Да се подигне животниот стандард, да ги спроведеме реформите кои се потребни, да се приближиме кон Европската Унија и да го исполниме долгиот европски сон. Со моите гости од мојата лева страна, професорот Владимир Божиновски. Добро вечер и ви благодарам што ја прифативте поканата. Добро вечер. И политичкиот аналитичар Петар Арсовски, ви благодарам и вам. Добро вечер. Арсовски, ќе почнам со вас. Како што кажав, ќе зборуваме првично околу внатрешната политика, што точно се промени и дали воопшто граѓаните може да ги почувствуваат промените. Премиерот Мицкоски кажа дека нема време за меден месец или да кажеме еден грейс период и дека веднаш ќе се фатат за работа. Дали сметате дека се фатија на вистина за работа и дали граѓаните може да почувствуваат некакви промени? Јас по тие две прашања, едното за медениот месец и второто за ефектите од работата на владата, сепак мислам дека е рано да се донесе конечен заклучок околу тоа колку е успешна агендата на владата и колку ветените проекти во предизборието сега се остваруваат на терен. Сепак владата дојде во едно специфично време точно пред годишните одмори. Мислам дека распоредувањето на функциите, зафаќањето на целиот државен апарат, промената на избрани и именувани функционери не оди толку брзо колку што можеби сите очекуваат, можеби дури и новата влада. Мислам дека не е вистинско време да се мери кои се ефектите или пак дури и рейтингот на новата власт во овие први неколку месеци. Мислам дека за тоа сепак треба да помине последниот квартал од 2024 и дека дури септември, октомври, ноември, декември ќе имаме вистинско мерило за тоа колку од проектите почнале да се реализираат. Ние сега имаме еден наратив од власта дека тие наследиле лоша ситуација и дека е потребно малку повеќе време тоа да се поправи. Од друга страна, власта најави дека не е потребен меден месец. Не сум сигурен дека не е потребен. Зошто? Мислам дека претходните избори покажаа со толку нискиот рейтинг и нискиот резултат на СДСМ, дека се појавува веќе едно сериозно гласачко тело во средината кое е суштински неопределено. Кое гласа за оние кои на секои избори можат да испорачаат нешто што на нив им е потребно. Тоа критички расположено гласачко тело, кое на овие избори му ја даде поддршката на ВМРО-ДПМН, истовремено ќе го мери ВМРО-ДПМН по нивната испорака и нивните резултати. Така што мислам дека новата власт ќе биде по малку посериозен предизвик од претходните власти, бидејќи трпението на јавноста ќе биде помало од тоа што очекуваме. Затоа велам дека е се уште рано, иако јавноста е веќе наелектризирана, се уште е рано да се мерат конкретните ефекти и резултати. Сепак очекувано е да се постигнат некакви резултати, бидејќи ни следуваат идната година локални избори. Божиновски, вашите мерења во предизборието, но и претходно се покажаа како точни околу рейтингот на партиите кои сега се дел од владеачката гарнитура. Има ли некои дополнителни истражувања околу јавното мислење? Какво е расположението на граѓаните? Има ли можност, еве Арсовски вели дека е рано уште да се зборува за подигнување на рейтингот, меѓутоа има ли такви индиции? Кога ќе има, се разбира, ќе бидат објавени на време, како што и ние периодично објавуваме истражувања. Тоа е се со цел да се има една, би рекол, временска рамка, каде што ќе може да се јавноста да има увид во однос на тоа каква е поддршката кон политичките партии, без разлика кој е на власт. Едноставно потребно да се види временската рамка каде што партиите, одредени партии, нели, имаат повисока доверба, временската рамка кога тие истите партии имаат намалена доверба и се разбира при тоа да се детектираат и причините зашто е тоа така. Ние секако дека ќе имаме истражувања кои што на некој начин ќе го прикажат расположението на јавноста во однос на партиите, не само партиите на власт, разбира, него на
генерално на македонската политичка сцена. Најверојатно стандардно септември или октомври. Но она што е значено е дека ефектите на владење е се уште рано да бидат мерени. Значи, ја очекувам дека власта ќе ја задржи високата поддршка која што им беше дадена на избори. Секако најмалку до нова година, затоа што тоа ќе биде, би рекол, првиот меѓупериод каде што ќе може да се видат ефектите од владење. Значи, потребно е барем неколку месеци да поминат за да ние можеме да говориме за ефекти на владење кои што може да и помогнат или да и одмогнат на самата власт. Доколку граѓаните проценат дека новата влада успешно се справува со нивните проблеми, тогаш рейтингот во најмала рака ќе остане висок како што е во моментов, дури може да се зголеми. Доколку они проценат дека тие недоволно успешно се справуваат со проблемите кои што ги имаат граѓаните, тогаш веќе се поставува прашањето за нели можно намалување на довербата на таа влада. Но сега да говориме за зголемување или намалување се уште прерано. Изборите беа пред неколку месеци, летни одмори се во моментов се уште најголем дел од функционерите, особено она што ги нарекува нели трети ешалон, се уште не се ни распоредени на своите работни места, така да тие ефекти ќе може да се мерат, би рекол, некаде околу нова година, првично, нели? Додека вистинскиот ефект, како што е вообичаено, обично можеме да го видиме после една година од владење. Значи, така беше случајот и, да речеме, со владата 2006, ефектите се видоа први 2007, тогаш и се зголеми поддршката на таа влада. Од друга страна, кај претходната власт на СДСМ, они дојдоа 2017, првите ефекти веќе се видоа 2018, не беа многу охрабрувачки, што потоа нели се рефлектираше и врз самата поддршка. Значи, не гледам зашто би било поинаку и сега, едноставно првите ефекти од владењето, позитивни или негативни на новата влада, може да се детектираат околу нова година, последиците од тоа владење, било позитивни или негативни, ќе ги видиме некаде пред следните избори, веќе ние имаме локални избори следната есен, значи верувам дека следната пролет или лето веќе ќе може да се почувствуваат тие ефекти од новата власт. Пак ќе повторам, позитивни или негативни, рано е да коментирам. Така, рано е да се суди, меѓутоа нивна работа е да си ја работат работата за која се избрани. Ајде сега малку да се осврнеме и на опозицијата, пред се на социјалдемократите, тие во неколку наврати имаат кажано дека ќе бидат конструктивна опозиција. Генерално тоа во законодавниот дом може да се каже дека го почитуваат на некој начин, посебно по расправата за ребалансот на буџетот. Кажаа дека нема да ја одолговлекуваат расправата, иако има доста критики околу ребалансот, но и за другите законски решенија. Има нов председател во СДСМ, потребни се реформи. Членството треба да се мобилизира и за тоа веќе подолго време се алармира. Што се очекува еве од септември, октомври, дали може би се очекува и промена на реториката кај социјалдемократите, да бидат малце побурни во своите барања или може би да се обидат да променат нешто доколку не им се допаѓа? Треба да имате предвид дека новото раководство на СДСМ има ограничен мандат, а тоа е до март 2025. Тогаш следува нов конгрес, кога на новото раководство треба да му се продолжи или да не му се продолжи мандатот. Бидејќи без оглед на промените, статутарно, колку што се сеќавам, мандатот на сегашниот председател, дури и новиот избраниот, завршува во март и тогаш треба да се продолжи. До тогаш така што периодот, бидејќи ме прашувате за проценка за развојот на состојбите во СДСМ, мислам дека тој период треба да се подели на два дела, до март и после март. До март мислам дека тие сепак ќе бидат фокусирани на својата внатрешна динамика. Избор на делегати, најавија некакво привремено тело кое треба да го спроведе тој процес и потоа од март нататака мислам дека ќе влезат во својата вистинска политичка стратегија за тоа како ќе настапуваат на локалните избори, бидејќи тоа се првите избори кои ќе дојдат.
Имајќи го предвид исклучително лошиот резултат на СДСМ на претходните парламентарни избори, очигледен е заклучокот дека тој бренд треба да се менува. Дека тој бренд е нарушен, оштетен и дека нешто таму треба да се менува. Таква слична ситуација имаше ВМРО ДПМ на едно време и тогаш го направи големото ребрендирање од црвено во портокалово. Едно целосно ребрендирање можеби е време за таков потек во СДСМ. Но бидејќи веќе постои ризик да почнат да се перцепираат на стереотипно ниво дека се неспособни. Такво мислење веќе владее кај голем дел од електоратот и тоа е дел од причината за лошиот резултат. Тоа е првиот предизвик кој треба да го надминат. Втората криза потенцијална во СДСМ е доколку имаат повторно лоши резултати на локалните избори. Доколку на локалните избори на есен 2025 СДСМ повторно има лош или полош резултат од овој, тоа не е невозможно, тогаш ќе има криза и новото раководство. Бидејќи во партијата ќе се појави повторно незадоволство дека и новото раководство не испорачало подобар резултат од претходното и после тоа СДСМ може да влезе и во екзистенцијална криза со ризик за пасокизација, за некаква судбина како што доживеа Пасок во Грција, но сепак далеку се тие предвидувања, има повеќе од една година до локалните избори, но динамиката на развојот на состојбата во СДСМ ја гледам низ овие неколку призми. Ќе видиме што ќе се случи. Знаете како, најавите за конструктивна опозиција се прашање на партиска стратегија. Може денес им одговара да бидат конструктивна опозиција, утре да не им одговара. Не би се врзувал за тоа како некаква трајна определба или категорија. Што мислите вие, што треба во СДСМ да се промени? Какви реформи се потребни итно во моментов? Они мора да го сменат значи сопствениот, би рекол, наратив од изминативе неколку години. Тоа е прва работа, каде што постојано ги убедува граѓаните дека тоа што го работат е за доброто на граѓаните и дека резултати ќе има сега, веднаш, утре, заутре. Значи, едноставно, во моментов, оној суштински проблем на СДСМ е тоа дека граѓаните немаат доверба во нивните изјави, ветувања, предлози и така натаму, со оглед дека во изминатите скоро 7 години дека беа на власт, едноставно ако гледаме она временска рамка на владење од 2017 до 2024, све остана на ветување. Дури и 2024 пред изборите, они излегува со одредени ветувања, кои што ги ветува 7 години претходно, а кои што видовме дека нема ништо. Значи, они имаат суштински проблем во моментов со враќање на доверба на граѓаните, бидејќи самите политички партии, као политички ентитети, функционираат врз база на ветување. Значи, он ветува нешто, бара поддршка за да го исполни тоа ветување. Ако вие немате доверба во тие ветувања, какви да се од граѓаните, тогаш не може ни да очекувате дека тие ќе ве гласат. Така да тоа е првата работа, она основна работа која што ќе треба да се смени кај СДСМ. Се разборно си знаат најдобро како планираат тоа да го направат. Очигледно е дека ќе треба да се представат со нови луѓе кои што можеби не биле на толку истакнати позиции претходно за време на нивното владење и да се обидат да влезат во некој процес на реформи кој што нема да биде прекинат дури ни од лошите резултати, да речеме, на локалните избори. Зашто локалните избори се за една година. Тоа е многу кратко време од аспект на политички процеси кои што се одвиваат во партија која што ќе ги загуби изборите. Сега, тоа може да има реперкусии врз СДСМ, доколку не успеат да остварат некаков релативно подобар резултат од она што беше сега. Не може да очекуваме сјаен резултат, но подобар резултат. Но мислам дека они треба да одат со онаа варијанта и со оној наратив дека реформи се почнати, треба да има одредена визибилност на тие реформи и дека и покрај резултатите, какви да се на локалните избори, они
се решени да продолжат со тие реформи, а со цел да го бајпасираат оној можен проблем кој што го спомена и Пеџа, дека они може да ги почнат реформите, многу брзо имаме локални избори и лош резултат на тие локални избори може дополнително да им нанесе удар на новите политички гарнитури во таа партија. За да го избегнат, они мора едноставно да излезат со наратив дека или со некоја визија која што ќе предвиди дека дури и за тие локални избори не може да се очекува некакви блескави резултати, исто како што ВМРО не можеше да очекува 2017 на локалните избори некакви добри резултати, но со избегнување на некакви ситуации во кои што ќе останат со резултат полош од претходните локални избори, да се обидат тоа да го представат пред потенцијалното членство како нели дел од реформите кои што би дали одредени резултати. Вие не може да очекувате дека СДСМ ќе победат на локалните избори следната година. Иако нели сега од тој аспект е се уште рано да говори, но не може да го очекувате. Едноставно има премалку време. Но доколку се потенцира што они направиле на претходните локални избори како власт во однос на добивање на доверба од граѓаните, со овие следни, доколку таа е компарацијата, они ќе успеат да избегнат она што може да биде многу сериозен удар врз новото раководство на таа партија. Ако се успешни тоа да го направат, тогаш релативно побрзо ќе може да се консолидираат. Но ако се неуспешни тоа да го направат и изборните резултати следната година дојдат како своевиден шок за гласачкото тело, тогаш веќе они можат да влезат и во нова криза. Така да треба да видиме нели на кој начин ќе оди самиот политички наратив на партијата, со кои луѓе ќе се представат и како ќе се постават во однос на локалните избори кои што не очекуваат во ситуација каде што многу брзо нели имаат изгубено парламентарни избори и самата партија започнува процес на по тој пораст на би рекол на ребрендирање, на промени, на едноставно поставување, предпоставувам, нова визија пред граѓаните со која што би требало да се представат. Затоа што нема се уште еден дополнителен проблем, тоа е дека имаат и конкуренција во тој, би рекол, лев центар, условно кажано, затоа што не може да говориме за лева партија, него за лев центар. А тоа е партијата, нели знам, која што е па делот од новата власт и каде што видовме дека успеа да привлече и дел од самите незадоволни подржувачи претходни на СДСМ, така да они, освен што ќе треба да се представат пред своето стандардно гласачко тело, ќе треба да се представат и како подобра опција од оваа нова, би рекол, партија која што за разлика од СДСМ е дел од новата власт, што ќе биде можеби дополнителен проблем за нив. Ќе видиме. Така, како што кажавте, кратко е времето за опоравување. Меѓутоа, додека јавноста има впечаток дека во СДСМ е мирна атмосферата на некој начин, Демократската унија за интеграција некако имаме впечаток дека не можат да се помират со одењето во опозиција после 2 децении. Има најави за можна дестабилизација од септември, власта кажа дека имаат информации, меѓутоа моќта на ДУИ е намалена во однос на мобилизирање на гласачкото тело овде во Македонија и вчера последната изјава на премиерот Мицкоски беше дека е можно да се обидат да мобилизираат некоја критична маса од соседството. Тука веќе се споменува и загрозување на територијалниот интегритет и суверенитет и дека институциите се на готов снели да преземат се. Што реално може да не очекува од есен во однос на сценариото на Демократската унија за интеграција? Промената на владеачката структура во албанскиот електорат е тектонска промена во тој дел од електоратот. Како што рековте самите, после 2 децении, можеби и повеќе од 2 децении, имате промена на владеачката гарнитура во албанскиот дел од електоратот. Тоа бара подесување, односно
соочување со реалноста и за тие кои се дојдени на власт, влен, и за дуи кои се првпат во опозиција. Не треба да ги сметаме почетните најави за стратегија и тактика, ниту од страна на влен, ниту од страна на дуи, како конечно подесување со реалноста. Дуи Белким не очекува дека со внес на критична маса од странство може да ја освои власта во Македонија. Сепак го сметам тоа како почетни најави за стратегија, додека се подесува за нивната нова улога во опозиција. Вистинскиот, како што најавивте, намален капацитет на дуи, евентуално или зголемен капацитет на вреди, исто така допрева ќе го гледаме до крајот на годината. Што е право најавите на ВМРО ДПМН дека ќе се расчистува со евентуални кривични дела, прогон, уште не се почнати за дуи. Треба да видиме како тоа ќе влијае на таа партија. И во сето тоа заедно, сепак мојата проценка е дека дуи до локалните избори нема да постигне по алатки или методи кои би го загрозиле суверенитетот или безбедноста на државата. Сепак за нив сметам дека првичен чекор ќе биде со чисто политички средства, може би со ваква психоза за дестабилизација, да се држат актуелни и да се надеваат на добар резултат на локалните избори. Доколку добијат добар резултат на локалните избори, ќе се појави дополнителен притисок ВМРО ДПМН да ги замени сегашните влен со дуи како албански партнер. Но ако добијат лош резултат на локалните избори, ако се остварат прогнозите, ако се остварат најавите на ВМРО ДПМН дека ќе расчистуваат со криминалот во редовите на дуи, дека исто така и од влени така натаму, и ако се почувствуваат сериозно загрозени, и доколку имаат лош резултат на локалните избори, не би исклучил механизми кои не може би со внесна критична маса од странство, бидејќи сепак ние сме НАТО земја, тоа ќе вклучи некаков аларм и кај меѓународната заедница и кај нашите безбедносни структури, но не исклучувам некакви спорадични етнички тензии и инциденти по автобуси, по училишта и така натаму. Тука ќе направиме кратка пауза. Почитувани гледачи, следуваат реклами. Останете на програмата на телевизија Алфа. Се враќаме за кратко. Се враќаме назад. Ова е уште едно издание на емисијата За или против. Јас сум Адријана Алексиевска, а мои вечерашни гости се професорот Владимир Божиновски и политичкиот аналитичар Петар Арсовски. Зборуваме за актуелните политички прашања од областа на внатрешната, но и надворешната политика и секако оној долг европски сон, што треба да направиме и какви реформи треба да се спроведат. Божиновски, главното прашање е што треба Македонија да направи за да може достојно да влезе во Европската Унија, покрај оние реални обврски кои ни стојат како наметнати по прифаќањето на францускиот предлог. Ние мора да ги средиме работите дома. Имаме судски реформи, имаме проблем со корупцијата. Од каде треба да почне новата власт да ги решава проблемите за да може да очекуваме резултати? Тоа се паралелни процеси, не значи дека едното го исклучува другото. Тоа мислам дека беше најголемиот проблем на претходната власт, затоа што они во однос на тие евроинтегративни процеси се обидуваат да направат, да создадат еден наратив каде што ние мораме прво со ова да се занимаваме, а другото да се седи на страна. Не, тоа се паралелни процеси. Не се истите луѓе за едното и за другото. Значи, едноставно граѓаните кажаат дека за нив најголем проблем е криминал и корупција. И реформа нели на самата јавна администрација во однос на услуги и така натаму. И второто е нели онај стандарден економски развој кој што го очекуваме сите од секоја власт. Така да тоа се работи кои што новата власт мора да ги тера паралелно, без при тоа да се стопираат одредени процеси или одредени реформи, поради тоа што нели ние треба да преговараме или да договараме со ЕУ или со нели Бугарија како главниот котничар во моментов за тие наши европски интеграции. Европските интеграции си се процес кој што си може да се тера и треба да се тера континуирано и паралелно со внатрешните реформи кои што се предсезначени за самите граѓани. Јас очекувам дека
како што и најави нели новата влада, многу сериозно ќе се посвети на евроинтегративните процеси, пред се во изнаоѓање на некакво заедничко решение со Бугарија. Проблемот е тоа што Бугарија е во континуирана парламентарна криза во изминативе 3 години, еве сега они имаат повторно нови избори, да се надеваме дека по тие избори ќе создадат една стабилна политичка влада, каде што ќе може заедно нели со Европската унија и со САД да се седне и да се договори некакви, би рекол, честни услови кои што Македонија нели ќе ја постават на тој евроинтегративен пат и каде што ќе имаме некакви, би рекол, ветувања кои што се остварливи и поради кои што вреди и треба да се продолжи тој евроинтегративен пат. Затоа што најголемиот проблем со ЕУ на Балканот генерално, не само во Македонија, е тоа што често пати имаме некакви ветувања кон сите држави кои што нити се јасно дефинирани, нити имаат сериозна политичка тежина, од аспект дека, например, не знам, Црна Гора веќе еве 12-13 години преговара за влез, односно за членство во Европската унија, не се до никаде. Србија исто така. Значи, тој европски сон мора малку и од страна на самата Европска унија да го направи по-опиплив и по-реален за генерално за целиот Западен Балкан, вклучително и Македонија. Од друга страна и нашите политички субјекти, тука се имели пред се власта, но и опозицијата, треба да преземат конкретни чекори кои што ќе не донесат поблиску до самата Европска унија. Бидејќи ако од претходната власт имавме само ветување за некакви кои што се сведуваа на сериозни политички национални остапки со цел да го почнеме тој пат, очекувањето новата влада се дека они ќе успеат да спроведат одредени неопходни реформи, а пред се тука говорам нели за реформи во криминал, корупција, дигитализација, реформи на јавна администрација, паралелно со некаква солуција пред се нели со Бугарија, која што ќе го откочи оној процес кој што е закочен во изминатите неколку години. Тоа се оние очекувања, но пак ќе кажам, нереално е тоа да го очекуваме пред октомври, за кога што се закажани изборите, новите парламентарни избори во Бугарија, со надеж дека конечно ќе има политичка влада со која што ќе може да се седне и да се направи некаков договор и едноставно тоа да биде почеток на македонските евроинтеграции кои што на некој начин ќе бидат поставени на начин кој што и за граѓаните, и за самите нели политички партии ќе може да се постават одредени, би рекол, одредени предуслови кои што ќе бидат доволно јасни. Знаете како, се обидувам да немам соодветен збор веќе затоа што сите до сега ги користевме во однос на Македонија, а ние 20 години имаме некакви ветувања кои што се толку непрецизни, што едноставно не се привлечни за ниту за македонските граѓани, ниту за политичките елити. Претходната власт се обиде све да направи, дури се реши и она нели прашање со Грција за ние повторно да се соочиме со нови блокади. Потребно е да се решат овие проблеми со Бугарија, но потребно е да имаме некакво цврсто ветување, некаква гаранција дека нема на следната кривина повторно некој да не блокира. Затоа што веќе знаете како кога ќе се изгориш, последуваш и на јогот. Така, несомнено. Премногу пати Македонија се изгори од тие ветувања за да се соочува со континуирани блокади, не видени кај ниту една друга земја, членка или земја кандидат за членство. Така да, она што нас ни е потребно е да имаме на некој начин одредени гаранции кои што повторно
ќе ја направат нели она перцепција, она визија за ЕУ доволно привлечна за и политичарите да почнат да ги спроведуваат реформите. Несомнено е дека се потребни реформи, меѓутоа се чувствувавме како заборавени од страна на Европската Унија. Тоа и беше проблемот, затоа што, знаете како, Европската Унија е многу добар предизвик или одредена награда, би рекол, за спроведување на реформи. Очигледно дека за земјите членки, нели, односно земјите кандидати за членство или потенцијални кандидати за членство на Европската Унија, освен што визијата за ЕУ на некој начин ќе донесе просперитет, како што тоа го видовме со оние земји од Источна Европа кои што се веќе членки, визијата за ЕУ е добар поттик за самите влади да почнат со спроведување на реформи кои што и онака се неопходни. Че видите, дури и да не постои ЕУ во цела оваа слика, вие мора да спроведете одредени реформи. За граѓаните да живеат подобро, се разбира. Доколку тие реформи се и дел од пакетот кој што ќе не донесе во ЕУ, тоа е дополнителен стимул за самите политички партии, односно за власта пред се, да ги спроведе тие реформи побрзо. Проблемот е што кога се изгуби тој стимул, условно кажано, кога некако таа визија за ЕУ стана доста замаглена, не само во Македонија, пак ја напоменам тука и за останатите кандидати за членство, тогаш самата волја на политичките партии и на властите да ги спроведуваат реформите опаѓа. Тоа го видовме и кај нас. Едноставно, кога се изгуби таа, би рекол, оние цврсти ветувања кои што ги имавме пред Преспанскиот договор, кога потоа беа заменети со бугарско вето, едноставно и кај самата претходна власт се изгуби мотивацијата, значи, за спроведување на оние реформи кои што не се поднети. Тоа не смееме да го дозволиме, затоа велам, многу е подобро доколку тераме паралелно два процеси. Процесот на преговори, односно процесот на разговори со Бугарија кои што ќе вродат со конечно решение во смисла на започнување на преговори од една страна и од друга страна процесот на внатрешни реформи кои што само ќе ни помогнат многу побрзо да ги завршуваме оние преговори со Европската Унија доколку сме повеќе подготвени. Бидејќи ако ние чекаме да се реши проблемот со Бугарија, за кој што се надевам дека тоа ќе биде побрзо завршено, но тоа не зависи само од нас. Во исто време, паралелно да се почнат и процесот на реформи во државата, бидејќи видите, ако хипотетички ние чекаме и не мрднеме следната година дена, еве да кажеме, кога ќе се отворат преговорите, тогаш ние ќе имаме многу повеќе работа да ги исполниме оние реални предуслови кои што се во самите преговори со Европската Унија, отколку ако ние претходно веќе ги започнеме тие реформи. Така, меѓутоа евроскептицизмот расте. Но ЕУ премногу. Да, Македонија треба да се договори со Бугарија и тоа е еден од предусловите, но од друга страна, она што е клучно за нив е токму реформата пред се да кажеме во судството, борба со криминал и со корупција. Тоа е основа за да ние можеме да напредуваме. Ние џабе би се договориле со Бугарија, би ги започнале тие преговори, би ги отвориле тие чаптери, доколку ваму не мрда ништо. Така, а што сметате? Да. Арсовски, што сметате во однос на евроскептицизмот? Еве Божиновски објасни доста во овој дел. Ние некако сите овие години се чувствувавме како заборавени од Европската Унија, посебно последниве неколку и покрај сите отстапки кои ги направивме. Еве повторно имаме една огромна обврска за која се уште не може да се каже дека има консензус, уставните измени. Коалицијата Вреди се откажа од 6-месечниот рок и тука некаде веќе се покажува таа поставеност на политичките сили во владата и она што го зборуваше ВМРО ДПМН дека нема да се брза, па се зборува за едно сценарио за уставни измени со одложено дејство и така натаму. Меѓутоа, Европската Унија имаат граѓаните чувство дека се однесува како
Нели, билатералните проблеми билатерално ќе ги решите, вие работете, добро, ворете, паралелни процеси се, меѓутоа немаме ние некои гаранции дека повторно нели нема следна земја некоја членка да не блокира на патот кон него. И докаде сме во овој сегмент? Јас не сум толку оптимист околу брзината за членување во Европската Унија. Првенствено затоа што поради замор од постојаното движење кон Европската Унија и враќање назад, од постојаните разочарувања, таму чувствувам дека кај нас влада еден наратив кој можеби Европската Унија го пропагира, а тоа е дека ние сме им потребни на ЕУ барем толку колку што тие ни се потребни нам. Тоа не е вистина. Тие нам ни требаат повеќе од што ние не. И точно е дека ЕУ има неисполнети ветувања кон Македонија, но истовремено е точно дека Македонија има неисполнети ветувања кон ЕУ. Реформите не се започнати, не се направени и така натаму и така. Но да се вратиме на сегашната ситуација. Гледам 4 фактора кои ќе бидат голем предизвик за брзо откочување на тие евроинтегративни процеси. Првиот е Преспанскиот договор и реинтерпретацијата на Преспанскиот договор од страна на новата власт. Не навлегувам во тоа дали е тоа правилна или неправилна интерпретација, но факт е дека ние имаме сега дискрепанца помеѓу тоа како го толкува владата во Скопје Преспанскиот договор и како го толкува владата во Атина Преспанскиот договор. И тоа ќе биде еден фактор кој не треба да се занемари во движењето кон ЕУ. Може да се соочиме со нови блокади, без оглед на тоа што можеби ќе се придвижиме со Бугарија. Вториот фактор кој го гледам, кој ќе отежне работата кон евроинтеграцијата е овој проблем со Бугарија. Таму нема ни стабилна влада, но истовремено очигледно е дека сегашната власт ќе бара нов компромис по постигнатиот договор со Бугарија. Дека ние вакви какви што се уставните измени немаме намера да ги донесеме, инаку не би имало потреба да чекаме влада во Бугарија. Ние кога не би сакале да ги промениме условите, би можеле да го направиме тоа сега. Но бидејќи чекаме влада во Бугарија, очигледна е стратегијата на новата власт дека сака да ги смени условите, особено во билатералните односи, дали уставни измени со одложено дејство, дали почитување на пресудите во Страсбург, нешто сака да репреговара. Тоа е во моментот гамбит, бидејќи ние не знаеме ни кога ќе има стабилна влада во Бугарија, не знаеме дали новата влада во Бугарија и кога ќе се појави ќе биде расположена за такво нешто и дали ЕУ на крај ќе го прифати. Тоа е вториот фактор. Третиот фактор кој сметам дека исто така ќе биде инхибирачки е дека ние суштински досега барем не сме покажале капацитет да ги спроведеме реформите без паралелно да пристапуваме кон ЕУ. Значи, кога е закочен процесот на евроинтеграција, закочени се и домашните реформи. До сега империјата така покажува, биејќи на крајот на краиштата Европската Унија е средство до подобар живот, не е цел сама по себе. Се плашам дека реформите за кои зборуваме, за кои сите знаеме дека се неопходни, ако не се поврзат со отварање на поглавијата и ЕУ, дека може да се претворат во партиски или политички реформи наместо национални реформи, зашто секако е потребен некаков национален консензус. И четвртиот фактор е овој за кој зборувавме прв, а тоа е зголемувањето на евроскептицизмот. Енергијата од ЕУ процесот исчезнува. Исчезнува и во Македонија, исчезнува и во ЕУ. И ЕУ веќе има дилеми дали сака целосна Европска Унија, дали сака новите членки да ги прими само во Европската економска заедница, дали сака да ги прими со полноправно членство, дали сака да ги прими без комесар за без еврокомесар, без право на вето и така натаму и така. Кога во двете страни имате намалување на енергијата, тој процес не може брзо да оди напред. Така што јас мислам дека некакво откочување на европроцесите пред локалните избори не треба да очекува. Бугарија има избори оваа година, додека се состави влада, мислам додека се стабилизира оваа година ќе помине. Веќе во наредната година владата во Скопје ќе биде во оптика на локалните избори, во оптика на политичко прашање. Мислам дека ќе биде инхибирана да се бави со прашања кои можат да и го нарушат политичкиот рейтинг, така што јас мислам дека ние на ова прашање за откочување на преговорите со ЕУ
тешко дека ќе се навратиме пред завршувањето на локалните избори 2025. Сепак, но во меѓувреме мора да се работи на дипломатијата и често пати во предизборие, но и сега од власта слушаме за проактивна дипломатија. Какви се разликите од претходната власт до оваа сега? Можевме ли, доколку имавме проактивна дипломатија, за која власта вели дека ја немавме во претходните години, да се изборевме за подобар француски предлог, да немаме уставни измени или некои други уцени од страна на соседите, да не сме понижени пред другите земји членки, меѓутоа секако несомнено треба реформи, треба да се да ги исполниме тие обврски, меѓутоа треба и да се заштитат националните интереси. Што подразбира таа проактивна дипломатија? Што треба да очекуваме? Видете, она што беше најголем проблем на претходната власт, поради која што изгуби голем дел од таа доверба која што беше дадена на изборите пред се 2017 на тие локални избори, значи а и 2016 година, е тоа што они отидоа на варијантата ние све ќе дадеме што се бара од нас, а за возврат треба да го добиеме она, нели, членство, односно започнување на преговори за членство. Сега се види дека тоа не е така едноставно. И дека треба да, кога се водат тие преговори, треба пред се да се оди од аспект на постигнување на некаков компромис, но и заштитување на националните интереси. Доколку вие даете све, тогаш оној другиот ќе бара и повеќе од тоа све. И тоа се виде во случајот на Македонија, значи по потпишување на Преспанскиот договор, едноставно и Бугарија реши дека они ќе може да репреговараат во однос на тоа што значи договор за добрососедство. Они всушност го потегнаа тоа прашање, каде што побараат она многу дополнителни нови услови, до она што беше првичен договор за добрососедство потпишан пред потпишувањето на Преспанскиот договор, и видовме дека они и успеа и си го добија тоа што го бара. Све зашто? Затоа што повторно нашите власти едноставно решија дека ќе потпишат све што бара другиот, за на крај да дојдеме во оваа ситуација во која што сме денес, односно блокирани во нашите европски интеграции. Знаете како мора да се смени пристапот на македонската политика во однос на оние значајни или суштествени надворешно политички работи, тоа е во случајот, нели, европската интеграција. Прво, во сите тие преговори, договори, разговори треба да бидат вклучени сите релевантни политички фактори. Најголемата утка, би рекол, на СДСМ беше тоа што ниту за Преспанскиот договор, а особено за оној бугарски или француски предлог, нели, не беше консултирана опозицијата. Вие не можете да носите некаква одлука во која што ќе исклучите опозицијата, особено што во тој случај ВМРО-ДПМН беше најголема политичка партија во парламентот. Вие не може да се согласувате на нешто суштествено за националните интереси без при тоа да консултирате сите релевантни фактори. Се надевам дека новата власт ќе го смени тој пристап и за све она што ќе треба да се договорат, преговорат, репреговараат одредени работи, ќе вклучат прво, ќе вклучат и опозицијата, а второ ќе вклучат малку поширок круг. Кога беше Преспанскиот договор од наша страна, за тоа знаеат 2-3 луѓе, никој воопшто не беше информиран. Од грчка страна имавте 150 најмалку, би рекол, луѓе кои што беа вклучени во различни сегменти од тој договор. Така, не може да правите нешто со таинствено, со вклучување на 1, 2 или 3 луѓе, а од друга страна тоа да биде суштествено за иднината на целата држава. Бидејќи ни се ситни времето уште. Да, тој пристап треба да се промени. И видете, можеби ќе треба да се чекаат локалните избори, а можеби нема да се чекаат во зависност од тоа како ќе процени, се разбира, новата власт и каков ќе биде пристапот на новата власт во однос на решавање на проблемот со Бугарија кој што го имаме. Доколку одиме на варијанта за национален консензус, тоа може да се случи претходно. Доколку успееме да добиеме нешто што ќе ни го гарантира нашиот пат кон Европската Унија,
тоа може да се случи претходно. Дали тоа ќе биде возможно, ќе видиме. Ја затоа реков дека она што е неопходно во случајот е избор на нова политичка влада во Бугарија, како прв предуслов и основен предуслов за какво било поместување од сегашните позиции. Дали ќе мора да се чекаат локалните избори, може и нема да мора. Ако се смени пристапот на преговори и ако се добие некаков, би рекол, договор кој што ќе им гарантира на македонските граѓани дека ние нема да бидеме повторно понижувани и дека ќе започне процесот на европски интеграции, тогаш не мора да се чекаат тие локални избори. Едноставно нема да има никаква штета тоа да се направи и претходно, ама ќе видиме се. Да, бидејќи имаме уште 1 до 2 минути до крајот, уште еден ваш краток коментар во однос на дипломатијата. Може ли да очекуваме проактивна дипломатија, како што беше ветено, и да се заштитат националните интереси? Кратко, пред крајот имам уште минутка. Јас мислам дека е возможно тоа. Зависи од кој пристап ќе го фати владата. Во моментот нашите главни оски се Брисел, Вашингтон и Софија, па се разбира и Атина. Ќе видиме како ќе изгледа тоа во смисла на активна дипломатија. Најавата на владата е дека таа ќе се вклучи проактивно во решавање на проблемите, но за тоа сепак треба да се создадат политички услови. Јас мислам дека вистинско мерило за тоа колку дипломатијата ќе биде проактивна во насока на ова што го зборува Божиновски, дури на крајот на септември или на почетокот на октомври ќе можеме да видиме, како и за другите ефекти на владата за кои зборувавме на почеток. Секако, останува власта која е избрана од граѓаните да го испорача сето она што го ветуваше во предизборието, а секако тоа ќе биде за доброто на сите граѓани, да живееме подобро во нашата Македонија, да одиме напред, реформските процеси да течат и конечно да се исполни европскиот сон. Почитувани гости, ви благодарам што ја прифативте поканата. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Се надевам дека бевте со нас во текот на целата емисија за или против. Следното издание е утре во истиот термин по централните вести, а со мене се гледате некој ден од наредната недела. Ви благодарам за вниманието и имајте пријатна вечер.